Целта на оваа задача е да се конструира триаголник со примена на Талесовата теорема, која вели дека секој периферен агол на диаметар на кружница е прав агол. Во задачата ни е дадена права П, на која лежи страната АБ на триаголникот ABC и подножните точки М и Н на висините спуштени од темињата А и Б на триаголникот, тоа се значи висините ХА и ХБ. Точките М и Н лежат на иста страна на правата П. Прво да ја нацртаме сега правата П, кликнуваме на алатката права низ две точки. Точките А и Б не ни се потребни, значи ги сокриваме. И правата ја, значи правиме десен клик, ја преименуваме во П. Кликнуваме ОК. Сега треба да ги нацртаме точките М и Н, односно одсечката НМ. Ја избираме алатката одсечка меѓу две точки и кликнуваме два пати на површината за цртање. Точката С ќе ја преименуваме во Н, таа е подножната точка на висината ХБ. И точката Д ќе ја преименуваме во М, тоа е подножната точка на висината ХА. Сега цртаме симетрала на одсечката НМ, така што ја избираме алатката симетрала на одсечка, кликнуваме на точките Н и М и ја добиваме симетралата. Во пресекот на симетралата и на правата П се наоѓа центарот на кружницата. Ја избираме алатката пресек на два објекти и го дефинираме центарот. Центарот обично го означуваме со голема точка О, затоа точката С ја преименуваме во О и можеме малку само да ја поместиме. Следно ја цртаме кружницата, која што ќе има радиус еднаков на ОН или ОМ, што значи дека кружницата ќе поминува низ двете точки. Ја избираме алатката шестер, го дефинираме радиусот, например ОН, и кликнуваме на точката О. Гледате дека таа поминува низ двете точки Н и М. Во пресекот на кружницата и на правата П се наоѓаат двете темиња на триаголникот ABC, значи тоа се темињата А и Б. Кликнуваме на алатката пресек на два објекти и ги дефинираме овие две темиња. Значи ја добиваме точката Д. Овие точки ги преименуваме. Значи ова е темето А на триаголникот, а ова е темето Б на триаголникот ABC. Можеме да ги поместиме. Ја избираме алатката одсечка меѓу две точки и ги поврзуваме точката А, односно темето А, со точката М и темето Б со точката Н, со што ги дефинираме висините на триаголникот. Сега уште ја избираме алатката права низ две точки, кликнуваме на точката А и на точката Н и потоа на точката Б и на точката М. И во пресекот на овие две прави се наоѓа третото теме на триаголникот ABC. Ја поместуваме буквата. И сега можеме уште да ги поврзиме, значи темињата АБ, БЦ и СА, за да го нацртаме триаголникот. Ја избираме алатката одсечка меѓу две точки, кликнуваме на точката А па на точката Б, потоа на Б и С и на С и А. Конструкцијата можеме да ја направиме повидлива. Правиме десен клик, избираме било која од одсечките, избираме карактеристики и за секоја од одсечките кои што го дефинираат триаголникот, избираме црвена боја. Значи и одсечката Х. И можеме да им зададеме дебелина на линија еднаква на 5. Ја селектираме кружницата С. Можеме да ја направиме во сина боја.
Отсечката А, тоа е отсечката NM, можеме да ја направиме во виолетова боја, а отсечките D и E ни ги представуваат висините и нив можеме да ги направиме во зелена боја. Кликнуваме затвори. Со ова нашата конструкција е готова. Сега можеме да направиме мала анализа. Гледате дека ако точките N и M, кои што представуваат подножни точки на висините HA и HB на триаголникот, се од иста страна на правата P, добиваме остроаголен триаголник. Доколку една од овие точки лежи на правата P, се добива правоаголен триаголник, или доколку тие две точки се наоѓаат од различна страна на правата P, добиваме тапоаголен триаголник. Со ова нашата задача е решена.